Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Вечерва повторно имам гостин, исто така во рамките на локалните избори 2013 година. Добро вечер за Михаел Младеновски. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, Михаел. Драго ми е што повторно сте гостин во емисијата. Последното ваше гостување не беше со баш најпријатен повод. Тогаш се случи и едни немили инциденти. Но да почнеме од почеток, еден мал вовед да им дадам на гледачите, бидејќи нели сега се сретнавме на друго место, имам и нова публика, да им биде јасно. Вие бевте тогаш дел од младината на СДСМ, Социјалдемократската младина на Македонија, СДММ, и тогаш отворено се спротиставивте на некои ставови на партијата, едноставно бе фрустрацијата од загубите на изборите и баравте да се направат позитивни промени. Тогаш се случија големи притисоци врз вас, па дури една заврши со физичка закана и физички пресметка кон вас и сето тоа. Пред да почнеме за оно за што сте дојдени, прво да ве прашам како сте, што правите, дали тие спласнаа притисоци, дали веќе продолживте да работите политички, тоа ме интересира вака за овие. Па ние континуирано веќе политички си работиме, година и пол сме. Веќе помина година и пол фактички од кога сме тргнати од СДСМ, од моето исклучување има поминато неколку месеци официјално од кога ми случи од партија. Тоа беше непосредно после физичкиот напад. Од тогаш понаваму имавме притисоци при составување на листите во одредени општини, меѓутоа на крајот се излезе добро, успеавме да склопиме и да настапиме со наш концепт и наша програма. Така да во моментов не сме преокупирани со СДСМ, односно сме преокупирани со нашиот концепт и како на граѓаните да им понудиме алтернативни решенија кои што даѓаат како изворна социјалдемократија. Драго ми е што нели ќе бидете вистински нели одскок во бидејќи нели вашите бивши сопартици одбегнуваат ова моја емисија нели по налог како што и сами знаете и рековте тогаш, но ќе ме интересираат социјалдемократите како поглед кон решавање на локалните проблеми. Прво да ми објасните како се организиравте сега за исклучувањето, сакате да проговориме или мислите дека тоа е доволно? Како сакате, што ви интересира за све? Па добро, ме интересира стана вообичаено, дури имаше една шега од еден стар СДСМ-овец кој напиша, објави, стана хит тоа на социјалните мрежи, не си СДСМ ако не ти исклучат од партија. За жал, многу јаки, познати личности, луѓе кои многу придонеле за партијата, во последно време се исклучени исклучително заради непослушност и заради икс причини. Така. Како гледате вие и вашето исклучување? Опозицијата треба да се консолидира, прва работа. Значи, не само нашата опозиција, секаде во свет опозиција која што треба да биде алтернатива на власта и се бори да ја освои власта, пред се треба да биде консолидирана во своите внатрешни редови. Тоа подразбира дека треба да дојде до укрупнување и да дојде до зачленување на нови членови. Значи, да стане опозицијата еден вид на тренд или движење, кое што ќе им понуди на луѓето алтернатива и решенија, кои луѓето ќе ја препознаат како своја алтернатива и ќе се приклучат. Наместо таков тренд, кај нас опозицијата најави нов тренд. И после шест изборни порази, опозицијата почна да исклучува видни членови и секој кој што ќе помисли поинако од раководството на партијата. Затоа не е криво членството на Социјалдемократскиот сојуз, ниту пак по широката маса која го поддржува, симпатизерите и граѓаните кои што гласаат за СДСМ, туку вината за тие политики лежи само во раководството на партијата, исклучително во една мала врхушка која константно ги загрозува позициите на опозицијата во поглед на евентуалното освојување на власта. Така да и моето исклучување еден мал дел од сите тие исклучувања кои што следаа во последниот период. Меѓутоа, сметам дека не е демократски доколку една партија
не е дозволено секој да го каже своето мислење, да има дебата, да има јавна расправа, ниту пак за исклучувањата немаше јавна расправа. Значи, они не исклучуваат партијата без никакво образложение. Образложението е дека ние сме биле платеници на власта. Значи, тоа е една реченица која што етикетираат за сите оние кои што ги исклучуваат. Значи, најпрво бев јас платеник на власта, па Бучковски стана платеник, па Виктор Цветковски, значи сите буквално се платеници на власта. Они, тоа е во недостиг на политички аргументи. Значи, немаат они доволно аргументи да кажат, да излезат јавно и да кажат еве зашто и зашто сме ги исклучили, туку они викаат политички платеници на власта. Без никаков аргумент. За мене е тоа неоправдано и нити е согласно статутот на партијата, нити е согласно некои морални и социјалдемократски принципи и вредности. Бидејќи социјалдемократијата не подразбира стеснување на круговите, односно подразбира голема демократија, отвореност, транспарентност, еднаквост, равноправност, секој да може да го каже своето мислење и да делува онака како што мисли дека е најдобро. Затоа јас останувам на ставот дека ние сме неправедно исклучени од СДСМ и токму затоа остануваме посветени на нашиот концепт заедно со народот и со луѓето, со 90% препознатливата маса во Република Македонија, функционираме и на терен, функционираме и со концепт, имаме решенија така да конкретно одиме со аргументи, конкретно одиме со проекти, не одиме со празна реторика и лажни ветувања. Да ве прашам уште малку пред да идеме со вашата програма и што се вашите цели на локалните избори, ме интересира и значи останува не добивте никакво образложение зошто сте исклучени. Не. Значи нема образложение, тоа е тоа. Вие сте платеници на власта. Толку. Дали си ти речени платеник на власта, се извинувам се на ти? Не. Значи ние функционираме комплетно различен систем од власта. Нити сме на државни функции, нити сме на владни функции, нити има разлики на нашите имотни состојби и така натаму. Значи, се да само тоа го збори во недостиг на аргументи. Доколку има аргументи, може да ги извади јавно. Дали се откажувате и натаму од... Дали, после се во ова, дали се откажувате од социјалдемократијата како идеја? Дали останувате на желба да се вратите во партијата и да си делувате во својата автентична партија? Напротив, борбата за социјалдемократијата е борба која што во моментов е наш главен постулат за тоа што го правиме. Односно, ние функционираме апсолутно под еден социјалдемократски постулат, социјалдемократска платформа и се залагаме и се држиме строго до социјалдемократските вредности. И единствен репер за нашето функционирање е социјалдемократијата. Земајќи ги во предвид незидните основни вредности, сметаме дека тие се вредности кои што може да го засегаат и кои што го засегаат секој човек во Република Македонија, поготово обезправените, социјално загрозените, работничката класа, односно луѓето кои што се во најголема мера, може би 90% оваа држава. Така да ние ја сваќаме социјалдемократијата онака како што треба правилно да ја свати секој левоориентиран член на Социјалдемократскиот сојуз. Јас верувам дека членовите на Социјалдемократскиот сојуз и убеден сум дека социјалдемократијата разбират како таква. Осем раководството на партијата, тие мислам дека поима нема што е социјалдемократија. Тука вака се ми отварате некои поинтересни прашања кои се веќе од областа на нели она што е генерално светот на некој начин е поделен на левица и десница со нормално сиви зони, но генерално ова е идејата. Кога ги говорите овие работи, јас сум живеел во еден систем каде што она што сум бил подучуван, дека комунистите, дека левицата секогаш била авангарда, секогаш била на страна на обесправените, на селаните, на народот, на оние најниски слоеви. Напротив, бегајќи од олигархијата, бегајќи тоа, обично десницата била која така поддржува. Но интересно дека, не знам како вие ќе го анализирате тоа. Дали едноставно напуштањето на тие принципи или корумпирањето на дел од врхушката во СДСМ и со тоа одбегнувањето веќе од народот, тој простор го пополни ВМРО. Сериозно, еден од најсериозните удари кои десницата и ги зададе на левицата е тоа што се симна во народот.
кога сите очекува дека они ќе застанат само исклучиво со црквата и со нели десницата и ќе застанат со нели олигарсите, они застанаа со народот, застанаа со селаните, застанаа со најсиромашните слоеви и една огромна маса на поддржувачи добија. Тоа е, но за да дојдеш до таков простор, треба да ти е тој простор отворен. Тие луѓе беа оставени на милост и немилост. Работници и селани пред се во Македонија. Како вие гледате на ова? Па социјалдемократијата треба да се залага за сите тие категории кои што ги наложивме. Меѓутоа, социјалдемократијата во Македонија е сериозно загрозена во последните 20 години, може би. Значи, бидејќи таа лева опција во Македонија, нема до сега понудено некој виден концепт прифатлив за народот. Нема потврдено никакви резултати во областа на функционирање на тие обезправени категории на граѓани. И ВМРО-ДПМН, односно на тој начин се створи една критична маса која што ВМРО-ДПМН на еден убав начин искористи во изборите од 2006 година, бидејќи во нивната програма, да речам, главна цел беше економијата, субвенциите на земјоделците, решавање на проблемот на сечајците, социјалците и така натаму, и они успеа да ги придобијат тие ранливи категории кои што по дефолт левицата мора да ги прибере кај себе. Токму така. Значи, социјалдемократијата не создава социјални случаеви, не создава стечајци, туку таа дава мерки и предлага решенија како да се реши нивниот статус. Односно, социјалдемократијата треба да се заложува за намалување на даноците на посиромашните граѓани. Треба да ги изголемува социјалните примања. Треба да цели кон тоа да имаме што поевтино, односно и бесплатен здравствен систем, односно одредени услуги во здравство да бидат бесплатни за граѓаните. Социјалдемократијата треба да цели кон општо намалување на трошоците на граѓаните, а кон, да речам, зголемување, условно кажано, на даноците на побогатите. Значи, селективна применост на даноците. Тоа мислам дека е добар пример кој што Македонија е убава да профункционира, затоа што мислам дека во време во кое што живееме моментално, во економска криза, не може да имаат исти одговорности во поглед на фискалната економска политика граѓаните кои што земаат плата од 200 евра, да речеме, и луѓе кои што земаат плати по 30.000 евра, зашто има во Македонија такви луѓе. Интересно. Значи, мора да се најде некоја средина, односно да се најде каква математика ќе се употреби со оние кои што се ранливи категории, и оние граѓани кои што немаат такви сериозни економски и проблеми, и оние кои не се борат за својата екзистенција, односно кои немаат никаков проблем со тоа. Вие сте млад човек. Очигледно дека размислувате и за овие работи кои би требало вашите сениори многу посериозно да ги елаборираат. Што се случи? Зошто нема... Ева, ајде да парафразирам. Има ли други луѓе како вас во СДСМ што вака размислуваат? И зошто не можат тие да излезат вака да бидат фронтот на СДСМ? Бидејќи вака кога звучите, ми звучи и привлечно и мене. И ја би се замислил за кого би гласал кога некој би ми излагал вака да ми говори, да ме уверува и така натаму и така натаму. Впрочем, вие немате ни свој опашки за криминал за кој би биле врзани. Не сте угаснале ни една фабрика, не сте оставиле луѓе на улица и така натаму. Така да... Но има ли други луѓе вака што размислуваат во СДСМ? Има. И мнозинството во СДСМ размислува на овој начин. Членството на СДСМ размислува на овој начин. Па тоа е левицата, затоа и ги привлекла, левицата е синоним за авангардност, за борба, за отпор, меѓутоа не отпор во смисла на улични демонстрации, уништување на институции и така натаму, туку отпор во поглед на тоа што ќе се грижи за обезправените. Односно, отпорот ќе го даде на начин на кој што нормално е да функционираат сите европски и развиени држави. Тоа е отпор со концепт, отпор со програма, отпор со идеи, отпор со решенија. Значи, на левата страна ги набројуваме проблемите на граѓаните, на десната страна решенија. Право пропорционално. Што е проблем? Проблемот е тоа, нашето решение е тоа. И кога се критикува, треба да има аргументирана критика и дебата. Не само да се искритикува, не само да се оди со навреда. Народот веќе не сака да слуша негативни кампањи од типот на лични дискредитации, кој каков бил и што бил во приватниот живот и така натаму. Туку народот сака да слуша аргументирана критика. Ако не треба да се гради споменик, карикирам, зошто не треба? Наведени аргументи кои што држат вода и кои што се реални. Не само да се плука, затоа што со плукањето нити нешто добиваме, напротив, само губиме. Така да сметам дека треба
еден нов систем на функционирање да се воведе во македонската политика. Да престанат прво со тие лични дискредитации и негативни кампањи и оцрнувања, туку да се почне да се функционира на еден конкретен начин. Конкретен начин, аргументирана дебата, што повеќе јавни расправи и зајакнување на демократските капацитети, поготово кај нас младите. Ти го, на некој начин го дадовте и одговорот зошто и нема дебати. Очигледно, некој нема со кого да дебатира на таа тема, бидејќи да. Која би било дебата, тоа би било плукање и тоа би било оцрнување и лепење етикети. А народов го научија на тоа, они очекуваат такви работи. Ја искрено ги одбегнувам, има неколку психопати од новинари кои се налепија сега на левицата за жал и кои им се удар на песница кои се Бог да чува и да брани, со едноставно шиканирање, со навреди и така натаму. Јазикот име многу се пис онака. Се прашувам дали таков јазик може да придобие други гласачи или ова е единствено сега очајна борба за да се задржи собственото членство? Не, ова не е борба да се задржи собственото членство, туку ова е борба да се ги задржат позициите одредени луѓе во СДСМ. Тоа е борбата. Борбата е да дојде мајскиот конгрес и да им изгласат уште еднаш доверба. Борбата е да се обстанат на своите позиции за кои што они по природа сметаат дека се неменливи. Забораваат дека функцијата е менлива работа. И јас бев генерален секретар на СДМ, сега не сум. Значи, менлива работа е функцијата. Функцијата не може да биде репер на тоа што човекот треба да го разбира како секој дневи и како некоја реалност во која што тој самиот си живее. Односно, функцијата е одговорност. Значи, функцијата е пред се одговорност. Посем тоа се уживаат привилегиите од функцијата. Меѓутоа, одговорноста која што ти ја налага функцијата е посериозна и поголема работа од се друго. Мислам дека ако некој човек е спремен да седне на функција за да ги стави на маса своите идеи, да поведе одредена маса народ кон своите визии, остварување на своите цели, тогаш треба да биде спремен дека доколку не успее да го направи тоа, треба да си поднесе одговорност пред оние кои што го избрале да седне на таа позиција, да има доблест да се повлече и едноставно да даде шанса на некој друг кој што размислува на поинаков начин и можеби ќе донесе победа. Бидејќи во СДСМ 6 изборни порази има поред, седмиот е наведом, значи членството се демотивира комплетно, комплетна демотивација на членството му се случува. Полекано сигурно граѓаните повеќе не се замараат со излегување на митинзи, јавни настапи и така натаму, значи сакаат нешто конкретно и сега политиката е надпревар на идеи и понудени решенија. Не е повеќе политиката она што беше пред 20 години, со очување на меѓусебна харизма на двајца политичари, па кој подобар говор имал или не знам кој е поголем патриот на уста и удирање во гради, се знае како се докажува и патриотизмот, како се докажува и љубовта кон собствената држава и грижата за собствениот народ. Во денешно време, поготово кога сите ние разбираме демократијата во вистинското светло, растени сме и сме учеле во демократска држава, демократски систем, така да сметам дека ние мораме да бидеме таа ударна тупаница која што ќе ги направи промените во нашето општество. Што е тоа што треба да се направи промена во нашето општество? Општиот начин на функционирање на политиката и главните сегменти во политиката. Прво, да се ојача внатрепартиската демократија во сите партии во Македонија, во сите политички партии. Потоа да се отвори еден граѓански концепт, односно народно движење во кое што ќе може да се проведе секој граѓанин на Република Македонија. Како би се отворило тоа? Како партиите, ако влијат на отварање на такви концепти на граѓански движења, тогаш би биле под влијание, нели? Или би биле етикетирани или дискредитирани. Но како би можеле, тоа би требало некоја спонтан. Ако ова профункционира, демократијата во партиите профункционира, реално и граѓанскиот сектор ќе може сам по себе ќе добие замајец, едноставно, ќе добие инспирација. Во случајов, значи, ево, општо да говориме, добро, во Македонија, треба да се случи еден концепт кој што ќе понуди визија од сега за 20-30 години нанапред. Значи, не од денес за утре, не е реторика митингашка, не е избори утре за утре, па наредна година пак, па не чинела економијата, народ не бил вработен, ајде одиме на избори, значи, такви реторики не поминуваат. Туку народот бара визија. И тоа е тоа што треба. Значи, прва работа да се направи визија што ќе биде со нашата Македонија после 20 години.
во поглед каде одиме со тоа што опаѓа драстично наталитетот на македонскиот народ. Тоа е сериозно државно прашање кое што треба да се дебатира. Не треба да дебатираме ние за празни работи. Имаме сериозни проблеми. Социјалдемократите жестоко реагираа кога овие теми се отвараат дека тоа била родова политика на присилување, не е тоа понижување, тоа е... понижување на жените. Да, малце нонсенс тоа е, затоа тоа што морален... имаме училишта кои се затвараат во Источна Македонија да. Затоа што нема деца. И тоа онака поминува без никаква, ајде да кажам, не мора критика, ама барем да се издебатира, да се перцепира да. Проблемот. Што е со тие луѓе? Има морален вредносен концепт е тоа. Значи, тука нема врска... Вредносен морален нема... концепт. Така. Неверојатно. Ја не сум слушнал вака демократ, социјалдемократ да излезе јавно да говори за вакви работи. Значи, тие се вредности кои што ја засегаат нацијата. Не лево ориентирани, не десно ориентирани, централно ориентирани граѓани. Не станува тука збор за сејање магла и продавање политики, туку станува збор за сериозни прашања за нацијата и народот. Во тој дел мора сите да бидат обединети, сите да седнат на маса и да донесат државна стратегија од која што ни една наредна влада нема да се откаже од тој концепт. Значи, тоа е прашањето за името. Тука мора да има изградена државна национална стратегија, затоа што ако покажеме ние единство внатре во државата, и ако политичките партии како сериозни фактори во членството извршат влијание дека тоа е државниот став на сите, без разлика дали е СДСМ или ВМРО-ДПМНЕ, да и светот и Грција и сите јасно ќе се знаат дека црвените линии на Македонија се тука и точка. Нема да може грчките медиуми да спекулираат кој имал црвени линии метар, еден метар долги, кој имал пола метар и така натаму, туку напротив ќе кажат тоа се позициите на Република Македонија. Точка. И тогаш добиваш државотворен статус, сериозна држава, делуваш сериозно пред светот и ќе видат дека внатрешно штом си обедине, тогаш не може да те расудат на никаков друг начин. Се знае дека расурањето оди со најпрво со стратегија за внатрешно расцепување. Раздели по влада и римската. Раздели по влада, точно. Значи, ако ние сме внатрешно обединети околу тие национални прашања, тогаш ние нема да имаме сериозен проблем со ниту со меѓународна заедница, ниту со Грција, ниту со било кој друг надворешен фактор. Бидејќи ќе делуваме мокно и обединето. Ќе видат и ќе пратиме јасна порака до светот дека Македонија има сериозна држава и сериозна државна стратегија, која што ја подпишале сите политички партии, интелектуалци, поединци кои што имаат влијание во општеството, невладени организации и верските заедници треба да се вклучат во тој концепт. Значи, тоа е национална државна стратегија која што мора да се стави како концепт на маса. Пред се е тоа дело, таа визија. Дека сте во право во ова што го говорите и дека кога велите дека многу од членовите на СДСМ размислуваат како вас, дека ги има многумина такви, на терен говори еве и успевањето покрај ова наводна закрвеност помеѓу ВМРО и СДСМ, сепак да се успее да се најде заеднички именител и да се настапи заеднички во Струга и во Кичево. И тоа македонците го одобруваат, бидејќи се работи за основни работи, за заштита на собствените интереси кај собствените граѓани. Тоа е политичка борба. Во разделеноста, кога двајца се карат, третиот користат други овде кај нас внатре, надвор користат оние што не ни посакуваат добро. И тој концепт на некое национално помирување го нема. Така да, ако ја добро ве перцепирам, вие со еден повисок политички речник го објаснувате тоа, тоа се тие промени кај што треба веќе на перцепцијата да се направи. Бидејќи, ретко слушам, ретко можам да слушам или да најдам интервју или да најдам размислување за промена на перцепција, за визии за 30 години. Искрено да ви кажам, мене ми изненадува. Ја тоа не го очекувам од вас. Вие сте млад човек. Вие сте уште во своите 20-ти години и мислев дека овие работи ја во животот ќе ги слушам од вашите постари, поискусни колеги кои повеќе се занимаваат, кои имаат поголемо искуство. Што е проблемот со нив? Зошто нивниот глас го нема? Зошто се плашат да ги направат тие промени? На кој начин? Та, не знам што се случува. Страховлада ли влада е внатре едноставно? Никој ли не може да се спротистави, да излезете и така натаму? Или, ако некој се спротистави, бива исклучен? Така. И па, тука е проблемот. Проблемот го лоцирам во тоа што голем бројот политичарите кои што се во посериозни години, кои што треба да го предложат тој концепт, со целосна почит кон нив, се образовани
во еден друг систем. Учеле други вредности. Биле функционирали на друг систем. Од нивните родители добиле одредени воспитувања и мерки кои што сега не се применуваат. И сето тоа се должи на нивното денешно функционирање. А ние помладите ја сваќаме демократијата онака како што сме учеле. Значи, во еден друг систем. Ние не сме живеле во предходниот систем, не сме ни постоеле, така да ние сме научени да функционираме на овој начин. И пред се проблемот е во тоа што тие повозрастни политичари немаат доволна доблест своите политички разлики да ги трнат на страна кога е во прашање државата. Значи, во секој момент успеваат да се навредуваат, да се клеветат и така натаму. И мислам дека секоја политичко действување кое што е различно од нивниот концепт кој што го замислиле во глава, го сметаат за предавнички, погрешен или кукавички, не знам како да го наречам. И тука веќе почнуваат... Платегнички? Да, и почнуваат на лична основа да се вреѓаат. И лично, мислам дека почнуваат и да се мразат меѓу себе. Значи, ако во политиката еден политичар дозволи лично да се замрази со друг политичар затоа што има различен концепт или друга идеологија, тоаш веќе тоа се става на товар на државата и народот пати. Па искрено да ви кажам, и мене не ми е јасно, ја тоа го почувствував на пример бојкотот од СДСМ за недоаѓање и забраната, на пример јас сум контактирал со Заев и со повеќе видни личности, едноставно велат немам проблем да бидам гостин во твојата емисија, е, имаме вика на во самата врхушка донесена одлука да не се доаѓа кај тебе. Зашто викам? Затоа што си ти платеник на власта. Благодарам, викам. Никако да го видам Мерцедесот мој паркиран на тој платенички. Па еве да видиме. Шега на страна. Да, има. Има такви работи. Меѓутоа, не разбирам од друг аспект. Дека нели раководството на СДСМ одеше, го вадеше членството по улици. Добро е што само 2% од членството ги подржа на тоа. 98% воопшто не излегува. Меѓутоа, ќе беше лошо ако излезе. Зашто? Затоа што се представуваат како борци за демократија. Добро. Пробуваат со револуција да освојат власт. Нешто што се случувало пред стотици години. Пробуваат на начин кој што не е нормален за функционирање политичко во 21. век. Поради тоа, сметам дека тие работи апсолутно погрешно действуваат на политичката клима во Република Македонија и тоа како државата ја представуваме пред странците и пред меѓународната заедница. Затоа мислам дека е дојдено време да се направат сериозни промени во политиката во Македонија. Значи сериозни промени, од каде би потекнале? Госпомнува што ама тоа треба од партиите да почне внатре, така? Прво од партиите треба да почне. Прво внатре од партиите, а после да заврши во секоја ткиво на општеството. Затоа што доколку политичките партии не посочат одреден пример или не му дадат на знаење на народот дека треба да се функционира на еден друг начин, народот тоа не може сам да го свати. Затоа политичарите се тие кои што треба да ги дадат крупните предлози за да се случи еден пресврт во политичкото функционирање. Може ли да се случи според вас? Ајде чекај, да се неколку прашања ми доаѓаат. Како го исперцепира, како претпоставувам дека и натаму сте во контакт со вашите бивши сопартици, иако сте исклучени и така натаму имате. Зависи со кого. Зависи како со кого, но со нели со дел од членството вие и контактирате. Како реагира они бидејќи нели знаеме случувањата во 24-ти, 200 милиона евра беа проблем за донесување, не донесуваме, тоа ќе упропаствува Македонија и така натаму и така натаму. Се случи што се случи во парламент. Па имаше идење преку барикади, судри со полиција и така натаму. И за малку и судир меѓу групи на граѓани и слично. Потоа почна протестите по улиците и така натаму, ладата, звучниците и сето тоа. Забетониран став, изјави на митинзи, не знам, во Куманово, не мрдаме од ова, не застануваме, да. Нема додека ова не се случи, не... Дојдоа господата од Европската Унија,
За жал, ВМРО остана па на своите ставови, не си ги мрдна ни милиметар. Дојдоа господата од Европската Унија и после оној долг состанок излегува и вели, откако ги исклучи, го исклучи Стефче Јакимовски, го исклучи Буздевски, го исклучи вас, да. И уште еден куп таму што сакаа да излезат сами на изборите, затоа што... Тие па... треба сега, значи, ние сме биле, значи, визионери во однос на нив. Бучковски, Стефче Јакимовски, буквално визионер. Буквално, значи, Стефче Јакимовски имал перцепција на она што треба да се направи, како да се направи и што го бара меѓународната, барем недела дена пред Црвенковски. Они го прогласија него за предавник. За преку вечер. Еден од најјаките социјал-демократи стана предавник. Па истите медиуми кои што... Еден ден предходно пишува дека Стефче Јакимовски е најуспешниот градоначалник во Македонија, ама факт е и дека го прогласија за најуспешен градоначалник. Да, да, и почнаа да пишуваат дека утре дента, значи почнаа да пишуваат Стефче Јакимовски е предавник, кукавица, криминално работел, па се појави некои фирми таму гледав нешто што поднесува кривични пријави до Стефче и така натаму. Смешно беше. Да, значи тоа е хајка на самата партија. И сега го обвинува што е дека го напуштил од пород, ги напуштил со борците, со партиците, употребуваат некои зборови и реченици кои што се употребувале во 40-та година, 41-ва, која биле партизаните и германците. Значи соборци. На кој начин соборци? И сега он ги напуштил соборците, они останале сами да се борат. И утре дента сами си легна на брашното. Значи и они престанаа да бидат борци. Што стана сега не ги разбирам. Немаат став. Тоа би ги прашал што се сега до вчера беа отпор борци, сега што се наеднаш? Не знам на кој систем сега функционира. Едноставно премолчаа. Ништо не кажа, ни збор. Ја не видов никаква изјава од велите дека 98% од оние верни хардкор социјалдемократи се држеа доста и на страна. Тоа не е мое мислење. Тоа е факт и кој што го гледав јавно, јас и цела држава. Гледавме колку луѓе излегуваа на протести, знаеме колку гласови имаше опозицијата на последните избори. 370.000 гласови имаше, на протестите имаше по 2.000 луѓе, па на моменти по 300 луѓе имаше кои што блокираа раскрсници. Значи не е тоа ни 1% од опозицијските гласачи. Паш има тука една друга иронија. Да? Нас не исклучуваат од партија. Добре. Љупчо Георгиевски го взимаат у партија со нив секој ден на бикачка човекот. Значи тоа е несфатливо. Бучковски го исклучуваат партија, премиер, председател на партија бил социјалдемократ, докажан работел у партијата. Виктор Цветковски го исклучуваат социјалдемократ, докажан председател на општинска Куманово. Бузлевски, основач на партијата, го исклучуваат, а го взимаат Љупчо Георгиевски. И оваци има Љупчо збори, они оваци му дават. Не разбирам. Која е точката у која што се нашле со Љупчо? Која е точката? Не можам да разберам. Како тоа ни ќе му го објаснат на членството на партијата? Да падне... Го исклучивме овој, го исклучивме оној, го исклучивме третиот. А го земавме Љупчо Георгиевски. Љупчо Георгиевски го зема у партија. Значи ја не се сложувам со тие политики, нема шанси. Значи не може Љупчо Георгиевски да биде коалиционен партнер на СДСМ. И сојуз за еднината. Значи, сојуз за еднината. И сега секој човек си го размислува слоганот, бидејќи слоганот е најударен во кампањата. И си викаме, која еднина ќе ни ја понуди Љупчо Георгиевски? Буквално ништо. Која еднина? Бранко Црвенковски, која еднина ќе ни ја понуди? Они двајца заедно, можам да замислам каква еднина може да ни понудат. Таму има и квалитетни луѓе, кои што се во сенка, но сум убеден и знам дека после поразот на локалните избори, ако има пораз, и тука ќе се покажам како визионер во однос на нив, бидејќи они најавуваат победа, ја кажам дека ќе изгубат, може да се дебатира за месец дена, ја ќе излезам и во тој поглед поголем визионер од нив. Тврдам дека СДСМ ќе ги изгуби изборите, локалните избори. И по број на градоначалници, и по гласови на советнички листи. По кое било мерило СДСМ ги губи изборите. После тоа си да тие квалитетни кадри кои што се моментално во СДСМ ставени под сенка на Црвенковски и неговите неколку луѓе, после тоа ќе се кренат главата, уште многу луѓе како Стефче Јакимовски допрва ќе излезат од партијата и ќе се побунат против Бранко Црвенковски. Но прашањето е дали тој планира самиот да се повлече од партијата, како што му долекува, или планира да биде сменет на Конгрес, бидејќи делегатите на Конгресот се роднини, пријатели, кумови и така натаму, не се ни сомневам дека на тој начин ќе биде сменет, така да треба да има доблест да се повлече. Но не е само тој пречката. Пречката се тој неговиот тим околу него.
Джаве ако си отиде онако, влијанијата негови останат, како што и сам кажа во една негова изјава, дека дали он бил или нема да биде, пак он ќе контролира од позади. Тоа нема да се случи, ние ќе осмениме него од СДСМ. Тоа сме убедени повеќе од 100%. Значи, и таа врхушка која он цела екипа, значи цела екипа, цел тим, збориш сите оние кои што ги избрка, сите заедно ќе се обединиме и ќе срушиме него од СДСМ. И мислите дека тоа е најдоброто решение за СДСМ? Да. И за државата, не за СДСМ, пред се за државата е добро да има квалитетна опозиција. Со ваква опозиција во моментов и со Бранко и со Љупчо не покажуваме сериозност како опозиција. Никаква сериозност не покажуваме. Која е таа алтернатива? Љупчо и Бранко која што ќе понуди на граѓани алтернатива? Каква алтернатива ќе понудат? Еве изборна кампања е почната. Ја немам видено ни една програма, ни еден концепт, ни една идеја. Значи на митинзите на СДСМ Бранко излегува на говор, слушаме плукање, навреди, општи политички теми, ја форсираат тезата дека овие избори биле тез за предвремени парламентарни. Без разлика, ова се локални избори, на локални избори се знае со каква агенда се излегува. Што ќе понудите на жителите? Локален економски развој, рурален развој. Да, они кога фискална политика, кога беше, ДДВ, значи во кој дел они нудат кога прифатија да се вратат назад и во парламент, нели од каде што да. Немаше враќање и откажување од апанажи и све, так. Се вратија во парламентот и кога одлучија, нели кога им рекоа и послушаа да се вратат во рамките на локалните избори, беше идејата дека било договорено, биле договорени предвремени избори. Ја како новинар искрено се потрудив да ја најдам таа ставка, тој договор, било каде дека ќе има предвремени парламентарни избори. Ја се уште не можам да најдам таков доказ и приказ дека за такво нешто станува збор воопшто. А тоа беше најголемиот аргумент заради кој он одлучил да се врати на изборите, затоа што и се обидуваше јавноста ја се обидував да ги потврдам тие зборови или да ги негир, наставно потврда не можев да најдам дека ќе има предвремени парламентарни избори. Тие мора пораза да го Бранко мораше пораза да го покаже како победа пред најтесниот тим. Се знае како се дебатира и како се преговара. Јас мојата страна доаѓаме со пет барања, да речеме, од кои што не отстапуваме. Или да речеме, сме ставиле пет, три ни се зацементирани, тие две сме ги ставиле како така, да имаме дебата. Другата страна доаѓа со пет. И сега јас си одам со сите пет барања прешкртани, значи од све сум се откажал, другата страна сите пет штиклирани, и јас излегувам и викам, јас сум победничката страна. На кој аргумент? Значи, празна реторика е тоа, нема аргумент. Нема аргумент никаков. Се знае кои беа нивните барања. Не се враќаме во парламентот. Не знам, Господ да се симне на земја. Се вратија, си учествуваат, сите си седнаа во парламент. Господ, не се откажа од апанажи и така натаму. Другата работа беше отпорот ќе оди до крај. Изјавата пред собрање на Бранко беше, која беше качен на кола, на шо беше таму на микрофонот, вика, бидете на готов, не мрдаме од тука, нареден пат кога ќе се видиме со претениците, ќе биде на власт кога ќе дојме. Така нешто. И што се случи од сето тоа? Ништо, се падна во вода, го измачија народот, ги пушти да пробиваат полициски кордони да се тепаат таму, ги пушти да прават проблеми и не знам од кај да почнам и кај да завршам. Трагикомија ова, значи трагикомедија ова што се случува, така да останувам ја на мојата агенда, на нашата агенда, во комуникација сме со сите кои што треба да бидеме во комуникација, контактирани се скоро сите кои што сме исклучени од СДСМ, така да нема да имаат лесна работа после поразот во локалните избори. Ке се соочат со структура која што ќе значи, понуди друг концепт. Не вие, значи, нема да го потврдите нивните ставови и тврдења дека сте платеници на власта. Значи, нема да се приклучувате на ВМРО, нема да се приклучувате нивни коалициони партнери да станувате или слично. Ако се приклучи... А туку се враќате назад во социјал... Вашата борба ќе биде понатаму политичко враќање назад во... Нашата борба станува иста. Реформи во СДСМ. Ама темелите реформи. Како што ВМРО ги имаше кога дојде големата смена? Мислам дека и повеќе од тоа. И повеќе од тоа. Затоа што во СДСМ работа е многу посериозно него што беше во ВМРО тогаш. Така да, сериозно ќе треба да се нафатиме. Многу работа ќе не чека таму. Иако ќе оди тешко, има таму забетонирани позиции. Единствена бетон позиција на Бранко Црвенковски е фотелјата во СДСМ што има.
и тие околу него. Друго, ништо не е бетон позиција. Се што кажа, зашто му е толку важно ветер и магла? Да остане. На некои политичари можат и да се повлечат и да уживаат во својот... Ма нема човек што не го знае него лично, што не кажал дека неговата суетност е најголем проблем. А политичар, ако има, ако суета да му е на прво место, не може да функционира ни тој, нити околу него, нити пак сериозно и разумно да ги гледа околностите околу себе и својот тим. Добро, ја ти благодарам за овој прв дел од разговорот. Сега би направил кратка пауза, потоа би идел за вашата програма. Почитувани гледачи, повторно во живо од студиото на Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Гостим во студиото Михаел Младеновски. Господин Младеновски, одлучивте сепак да излезете на локалните избори. Храбар потек за млад човек. Кој стои зад вас? Како сте организирани? Дали настапувате независни, како независен кандидат или како партија или издружение? Како? Значи, ние, вашиот концепт? Ние најпрво собравме подписи за наш независен настап на локалните избори. И подписите ги собравме. Затоа имаме и решение од ДИК. Официјално. Меѓутоа, после тоа, со... имавме низа разговори со екс наши, со партици. Добро. Кои што се приклонија кон нашата страна. Говорам за пет советници актуелни од редовите на СДСМ во Кисела вода. Предводени од господинот Чедомир Саздовски, че он е беше председател на СДСМ на Кисела вода. Имавме разговор со господинот Чедо Николовски, председателот на Социјалдемократската унија. И решивме да седнеме на маса заеднички, да ги споиме силите и да настапиме во една заедничка агенда која што ќе настапи во поширок круг. Односно, наместо да настапиме во неколку десетина општини, ние сега имаме наши кандидати за градоначалници во 50 општини и имаме во 35 општини независ... односно советнички листи. Да. Преку Социјалдемократската унија. Социјалдемократска унија? Да. Што е Социјалдемократска унија? Политичка партија. Политичка партија, добро. Која што има сега во моментов ново раководство. Таа беше партијата која што ја основа Лазар Еленовски. Меѓутоа, не функционираше и сега има ново раководство, нов концепт, луѓе кои што се доста енергични и сакаат да ја профункционираат партијата. Так. Бидејќи само се повеќе се движи кон постапките на грчкиот пасок, ние се движиме по патеките на Сириза, грчката Сириза. Бидејќи ако не се случат само тие промени што треба, во Македонија неминовна настапи една нова левица. Добро, ова е само фигуративно кажано, да. Кога, каде се движите политички, а не во ставовите, да не разбере не, некој погрешно. Се, да. Ставовите се исти, да, значи, затоа и слоганот ни е за нови вредности, може да ја видам, за нови тоа... победи, избери е вистинска социјалдемократија. Ова ни е програмата со проектите, да. Значи, имаме, ова ни е генералната програма, имаме за секоја општина посебна програма. Така. Јас бидејќи сум носител на советничка листа за општина Центар, еве и главните проекти за општина Центар, кои што ги имаме предвидено. Ве молам, ајде да ја слушнем, што се клучните работи за општина така, Центар? Клучните неколку проекти се вака, значи, зголемување на приливот од ДДВ во општинската буџетска каса за 30%. Како тоа? Така, значи граѓаните плаќаат, нели, ДДВ и ДДВ-то оди во државата. Државата тоа ДДВ распределува по општините. Затоа ние приливот на ДДВ во општинската буџетска каса бараме се зголеми за 30%. Автоматски се зголемува државата да ги на... да. Значи автоматски да ги одвојува тие средства повеќе за да, општина Центар. Повеќе за, за општина Центар конкретно ова се бараме ние. Значи со тоа што општината ќе добие поголем буџет со кој што ќе може да располага за собствен развој. Може под прашање? Може. Како мислите да изведете, да ги натерате, да ја натерате државата, зависи ако од... добиете? Значи, не зависи од политичката сила која што ќе имаме во Советот. Меѓутоа, и еден да влезе, и пет, и десет да влезе од кај на советници, добро. Ова прашање ќе биде ставено на маса. Ќе биде ставено на маса и ќе се залагаме да а нема советник кој нема да се согласи со вакво нешто? Па, мислам дека нема, да има, точно. Не е важно кој видиме... каде, туку зголемување на средствата во, во така, обштината... во обштинската каса, е на обш... значи, во буџетската каса. Обштинската за 30%, каса. Така. Добро.
А втората мерка која што имаме е бесплатен паркинг простор за жителите на Општина Центар и одобрување на одредена квадратура за бесплатен паркинг пред угостителските објекти во Општина Центар. Со тоа им излегуваме во пресед на жителите на Општина Центар кои што имаат по 2-3 коли да не плаќаат паркинг, значи да имаат бесплатни загарантирани места. А од друга страна, за сите угостителски објекти во Општина Центар добиат по одредена квадратура спрема квадратурата која што имаат на својот угостителски објект. Со тоа што нема да имаат проблем кога ќе доаѓаат гости да бидат ограничени само 2 часа бидејќи ова што е со зонско паркирање само 2 часа е одобрено, може некој 5 часа сака да седи во кафана или во кафич. Поради тоа им излегуваме во пресед на угостителските објекти и им нудиме одредена квадратура на бесплатен паркинг простор. Значи ова исто така, овие се проекти кои што ќе ги реализираме и сме ги добиле како изворна иницијатива од граѓаните, значи од жителите на центар. Потоа имаме предлог за бесплатна екскурзија за децата основци од Општина Центар, чии семејства имаат месечни примања помали од 15.000 денари. Значи има во четврто и во осмо одделение екскурзии. Така. Општината е надлежна на основните школи и поради тоа сите семејства кои што имаат помалку од 15.000 денари примања, Општината ќе ги плати екскурзиите и сите ги субвенционира. Точно, ќе ги субвенционира и ќе ги финансира за да можат да поминат заедно со своите другарчиња од основно на екскурзија, да нема да не се случуваат проблеми, некое дете да остане дома бидејќи тоа нели еден вид травма за детето, да биде заедно со неговите другари и другарчиња на екскурзија, да види од историски аспект нели ги носат во Охрид, во Крушево, по екскурзија из Македонија. Така да сметаме дека тоа е добар проект кој што треба да се реализира. Потоа нудиме бесплатна партиципација за децата до 3 години во градинките. Бидејќи се наплаќа партиципација, ние нудиме да биде бесплатна партиципација, тоа е исто еден вид на социјална мерка која што ја предлагаме, како и воведување на новогодишен социјален бонус пакетот од општината. А и тоа не се многу големи пари, ама сепак им бидат олеснување на не се големи пари за самите институции, така, за градинките, да, а пак ќе биде голема разлика ќе им направи на самите семејства кои се, да, социјални случаи, така. Да, точно. Воведување на новогодишен социјален бонус пакетот од општината. Што значи тоа? За социјално загрозените семејства во вредност од 3.000 денари. Тоа значи дека сите социјално загрозени семејства на територија на Општина Центар, кои што живеат во Центар, од Општината за нова година ќе добијат вредностен ваучер од 3.000 денари, добро, за да може да ги поминат новогодишните празници во празнична атмосфера. Ваучер од што? Од маркети? Финансиски. Ваучер во вредност од 3.000 денари, со кој што ќе може да го искористат. Фактички тоа се ликвидност, тоа се пари кои што ќе ги предаде општината во вид на бонус за сите социјално загрозени семејства за да можат да осетат топлина и хармонија во тие новогодишни празници. А што викате, малку да плати сметки, малку да купи, да, нешто, да, за трпеза? Да. Токму ради тие работи 90% од проектите од програмата ни се за социјални економски мерки. Социјални економски мерки, да, која ќе спомнеме Општина Центар, не ја перцепираме општина која е до толку социјално. Сметате ли дека има голем број на граѓани кои има граѓани во Центар, кои им е потребна ваква помош? Може би во Центар е главното движење на сите луѓе од Скопје, од Република Македонија, тука се главните фирми, има големи згради, се изгледа убаво, има убави автомобили, се движат, меѓутоа реалноста во домовите е друга. Не е тоа што го гледаме како движење низ центар. Сега дојде време каде што побогатите луѓе живеат во периферија, посиромашните кон центар за да избегнат трошоци за превоз и така натаму. Поради тоа имаме анализи и ги даваме овие предлози. Потоа имаме предлог за отворање на дневни рекреативни центри за старите лица и пензионерите. Тоа е исто проект кој што го разговаравме со пензионерите како целна група за дневна рекреација, кај што ќе може да играат шак, да се напијат чајче и така натаму. Имаме еден проект во областа на спортот, основање на бесплатна спортска академија, која што ќе работи во мал фудбал, кошарка, ракомет и тенис за деца до 14 години, кои што се жители на Општина Центар. И академијата ќе биде финансирана од Општината Центар во соработка со приватни стопанственици и спонзори. Во рамките на академијата планираме да бидат вклучени стручни лица, значи тренери, психолози, физиотерапевти и системот на функционирање ќе биде на исклучително високо и светско ниво. Значи, тоа ќе биде бесплатна академија, нема да се плаќа таму. Каде би ја изведувале? Ќе смислиме до прва, значи технички ќе го реализираме. Или салите овие што се веќе може веќе постоечките сали, на може средните училишта. Така, значи може да се користат на основните училишта, бидејќи нели општината центар на основните училишта има влијание.
и тоа ќе биде бесплатна академија, нема да може да тренира кој сака, односно ќе се одвива селекција. Тие што ќе имаат талент, ќе се земат во таа академија и се направат да се дигне општото спортско ниво на спортско ниво, да излезат талентите на површина. Значи не било кој туку талентите да се потекнат. Строго талентите, значи кои што ќе се посветат на спортско функционирање, со нив ќе работат исклучително обучени тимови кои што ќе им помогнат во усовршување на својот талент. Потоа имаме ставка исто во поглед на спортот, зголемување на годишниот буџет за финансирање на кошаркарскиот клуб Работнички за 50%, бидејќи КК Работнички е во рамки на општина Центар, односно општина Центар е мнозински акционер. Имаме предвидено исто така за Работнички само малку. Да. Дали има шанси малце да отидете појако таму, на пример? Гледам се не за имзете, туку за салата да се сруши таа, да се изгради една нова репрезентативна сала. Тоа се барањата вака повеќе неколку од народот, туку еве малку постручната јавност, мои колеги новинари, кои она бараат од оној што ќе добие власта во центар нова сала во на кака Работнички. Мислам дека време. Не, мислам дека таа сала е кошаркарски храм во Македонија општо. И мислам дека не треба да биде срушена, туку во смисла треба да биде комплетно реновирана. Реконструирана, да. Без да се срушат темели, така натаму. Поред, бидејќи тоа е храм. И да заличи на современ објект, така, на тоа мислам, без фасади дрвени и така. Да, тоа целосно треба да се реконструира. И во програмата на Тодорович имаше, мислам, стајано една ставка за реновирање на салата. Имаш. Тоа како е финансиски направено, веројатно тој подобро знае да образложи, бидејќи е негов проект. Нашиот концепт е во годишното финансирање на КК Работнички 50% зголемување на буџетот. Затоа што сметаме, исто како Општина Аеродром што помогна на МЗТ Скопје да стане исклучително балкански кошаркарски бренд, може и Работнички, бидејќи Работнички е македонскиот кошаркарски бренд, со најмногу освоени титули. Исто така во рамките на КК Работнички имаме предвидено концепт во кој што сите училишта во Општина Центар, со децата од прво до осмо одделение, да добијат бесплатна опрема за кошарка брендирана од КК Работнички. Со тоа автоматски им зголемуваме љубовта кон кошарката, ги привлекуваме да доаѓаат во сала, да навиваат, да ни се наполнат спортските сали повторно, да има љубов кон клубот и да го посветуваат своето време повеќе кон спорт него кон други работи. Освојте власт, така имаш помош од мене, еве ја лично јавно ти кажувам дека ќе се заложам еве за ова, ќе ти помогнам, ќе идеме по фирми каде што ќе бараме фирми дресови да дадат и ова да го така возможат. Еве, ја волонтерски ќе се ангажирам, ми се допаѓа оваа идеја. Да, децата од центар да видат, нели, две работи. Брандиран. За кошарка за Работнички, за фудбал Вардар. Крај на приказната. Така тука нема импровизации и нема тука демократија многу. Нема. Се шегува. Работнички и Вардар конкретно. Се согласувам. Потоа имаме предвидено предлози за изградба на нови реконструкција на веќе постоечки детски игралишта. Бидејќи Општина Центар повеќе стана урбана населба во која што има многу движење на коли, нема деца да кај да играат, нема доволно паркови, нема зеленило, нема градинки, никнат згради и така натаму. Ние сакаме, имаме програма како да го решиме тој проблем. Исто така, во рамките на тоа имаме предвидено поставување на малски кочеви на плочниците во Општина Центар. Значи, има доста места со плочници во Општина Центар, одредени мала. Има Карши Влада, има тука позади пијаца и така натаму. И ние сакаме тука поставиме малски кошеви на кои што ќе привлечат... Очигледно сте биле на терен, дефинитивно. Да, кои што ќе привлечат луѓе, млади деца, кои што ќе се посветат кон спортот. Бидејќи порано, ке доеше летно време, ке излеземе на двор, ке игравме во мало, ке се дружевме. Сега многу послабо, повеќе поминуваат пред компјутер децата, што е штетно и така натаму. Тоа е добра технологија, меѓутоа треба да се излезе на улица. Да, треба да се посветат малку и на терен да видат. Добро го прецепираш, затоа што веќе и збоктисува и на самите млади. Да. Се отуѓуваат се посами, интересно е со компјутерите и Facebook, ама треба надвор дружење. Треба тоа да се помине. Вртењето, баскето мало со групи нема поинтересно или играњето на мали голчиња, мислам. Ја никако вика. Играл баскет, кој се проекти правил? Ние и баскет играме и проекти. Немој, ја не е скопско дете.
Да. Градско? Градско дете. Играл кошарка. И у кафиче, у плей. Потоа имаме... Имаше на Фейсбук, вика, те обвинуваат тебе. Задржи се, до кај си со програмата има. Вика, да, вика, аби, вика, детево, вика, кај се нашло да се... За тебе. Детево, кај се нашло да се кандидира, нема една шајка, шајка удрена, вика, у живото. Тој, вика, нема заковано. Сами кошија правихме комали со шајки. Чукавме. Така да. Се прашувам дали твојот бивши сопартијец има шајка закован у живото. Не се. Не, може okay. Да не виделе шајка. Не верувам дека виделе шајка. Е, добро, види електрофакултет таму, знаеш, нема шајки таму. А, може, може, случајно. На летком се. Да. После имаме поставување на дрвени летниковци во сите паркови на Обштина Центар. Како? Дрвени летниковци. Така? Значи, тие се како клупи во круг, има масичка. Како што се на водно? На водно, како што. Добро. Поставување на такви, кај што ќе може да излеза да седнат, не само на клупа под дрво и така на таму, тука да биде тоа убаво скоцкано, поставено и таму ќе може да седат на вечер млади, не знам, може стари луѓе да седат под сенка, ќе биде тоа покриено комплетно. Ако врне дош, нема да им смети и така на таму. Тоа му фали за да центар добие малце народен лик, да има да се почувствува она малска дружба. Значи ние сакаме да изфорсираме на малската дружба во центар. Па за малска дружба треба да, буквално и место да каде пушта, да се да така, се собереш. Да ги пуштат деца да дизат без да се плашат дали ќе ги не де боже ќе удри кола или така натаму, значи центар е хаос со движење, така да треба да се изнајдат решенија како да се изфорсираат тие малски кругови, да се направат помали игралишта, игралишта на, на паркови на детските игри. Така ги имаме замислено. Заградени со мрежа. Така. Тука внатре да има мали теренчиња за фудбал, мини теренчиња за кошарка и за сите други рекреативни спортови, кај што ќе може родителите да ги пуштаат своите деца да знаат дека се на безбедно. Потоа имаме предвидено реконструкција на помалите и споредни улички тротоари во општинскиот центар. Значи, генерално вака гледано, е во ред, значи се работи на улиците поглавни, меѓутоа така. Има споредни улици кои што се во строг центар. Например, има улица, ја кај што живам, кај Грчка амбасада, која што ако падне еден дожд, значи има едно езеро, 30 метра се ствара. Стварно? Тоа може би со години не е пипнато и не е чепнато. Прва таа во памет, меѓутоа ние имаме и сликано, комплетно. Сите такви улички кои што се во строг центар, а тука проаѓаат дипломати, проаѓаат амбасадори, сериозни луѓе, бизнисмени, не личи тоа да го гледаат така во строг центар. Ради тоа ги имаме сите слики, конкретно изработен план, ќе видиме колку тоа би ја коштало општината и ќе го ставиме на предлог на совет да се одобрат финанси и тоа веднаш да се санкционира и да се среди. Имам исто како ставка зголемување на еднократната парична помош за секое новородено дете во општина центар за 100%. Со цел зголемување наталитетот. Браво. Општина центар од оние општини кои што има проблем со браво. Наталитетот, ние бараме зголемување за 100%. Значи тоа го предлагаме и ќе се залагаме за тоа. Лайк имате од мене. Да. За ова. Тоа е исто така концепт кој што сакаме да го реализираме. Работнички и ова ми се допаѓа. Игралишто, чекај, запамтив неколку. Не, програмата е окей, ама што ми остане? Овие се проектите. Проектите, да. Програмата ни е друга. Си извинувам. Да. Екскюзи моја заради... Не. Значи, овие летниковците тие, да. Така наречени тие, нели кружните за ова, игралишт, работнички со дресовите и ова зголемување за помошта и ова ми се допадна. Искрено значи, ви кажа. Овие не се конкретно проектите за центар, а па, генерално, да? Во рамките на нашата програма, имаме листа на приоритети и предлози и оригинални решенија кои Социјалдемократската унија за развој на општините Република Македонија ќе ги примени. Тоа е на 21-та страна. Вашата советничка листа ќе биде број 18, број 18, така. Сега во Македонија кај што настапува Социјалдемократската унија, значи е број 18. Так. Нашата ние имаме сега промотивен централен штаб отворен улица Македонија, Каршево Мекиците на Стража. Таму да, сме секој ден, да. На Мекици ќе дојат. Добро. Може и на Мекици, Карши. Може и кај нас да си земе, повели кога сакаш. Ќе ти даеме програма, све флаери, што треба. Значи, све што ни е напишано, ни е спремно, сме го работеле во соработка, комуникација и со граѓаните. И сето тоа е стручно средено со професорска фела интелектуалци, така на таму Советот на интелектуалци на Социјалдемократската унија. Некои од поважните работи кои што ги имаме како приоритети, решавање на комуналните прашања, комуникација и транспорт до секоја точка во атарот на општината. Потоа имаме делегирана надлежност на НВО
на невладени организации, која ќе преземе водачка консултантска улога за финансиско освежување со грантови на фирмите во општина, во општината од европските програми. Што значи тоа? Тоа значи вака, значи да речеме предлогот конкретно во невладениот сектор не е следен граѓанскиот концепт, односно за да се зголеми граѓанската активност на граѓаните преку невладените организации. Тие треба да поднесат до општината барање за одобрување на грант. Исто и таа ставка имавме, ќе заборав. Зголемување на буџетот предвиден за невладениот сектор за 30% од сегашниот. Бидејќи на тој начин се финансира за 30% зголемува граѓанскиот активизам. Штом се граѓаните поактивни во општината, толку полесно е на општината да реализира проекти во соработка и комуникација со граѓаните. Она што требаше Сорос да го направи, за жал, добро, Сорос во други цели ги користи финансиите. Во... Да, добро. Сорос почетокот му беше на блукање на негативни кампањи на тоа. Почетокот на Сорос беше извореден како идеја кога почне и кога започна со многу позитивни и хумани проекти, но понатаму стана партиска агенда, за жал. Тоа е трагедијата. Иначе можеше да биде да изгради силна граѓанска движење. Добро, се извинувам, ова е надвор. Имаме интересен приоритет организирање на бизнис форуми за потенцијални странски инвеститори и нашите седници во диаспората со обезбедување на повластици при инвестиции за брзана постапка при изготвување и добивање на потребната документација од општинската администрација. На тој начин и општините посебно ќе се вклучат во процесот на придобивање на странски инвестиции, нема тој товар да остане конкретно како што е на грбот на државата и на централната власт. Потоа имаме еден интересен предлог основање на јавни и приватни партнерства. Меѓу општината и приватниот сектор во сите можни сфери на соработка, значи од прочистителни станици, од улично осветлување, од изведба на одвод и канализација. Имаме менаџирање со сообраќајот, згрижувалиште и дневни центри за стари лица, лицата со посебни потреби. Значи имаме проблем во Македонија и скоро сите општини што лицата со посебни потреби немаат каде да го поминат своето време, немаат место за рекреација, за забава, за дружење и така натаму. Значи тоа е сериозен проблем кој што државата треба да сериозно, малце посериозно да гледа. И општината треба да отворат дневни центри. Може такви центри да отвора? Може да, значи може. Општината треба да учествува во тие јавни приватни партнерства кои што ќе помогнат да се реши тој проблем. Ова нема да биде само за општина центар, ова ви е општата програма, која ќе важи за цела Македонија и секаде. До сега зборевме за центар, конкретни проекти за општина центар, а ова е оно за што проекти кои што СДУ ќе се залага. Ова се приоритетите на СДУ, на Социјалдемократската унија. Потоа имаме поддршка на проектот на УНИЦЕФ за основање градинки во секоја рурална средина. Поддршка на УНИЦЕФ? На УНИЦЕФ, да. Значи, УНИЦЕФ исто има еден програм, односно платформа за развој, кој што во сите рурални средини основа градинки. Интересно. Значи тоа е исто интересен проект. Ние во програмата имаме предвидено посебни ставки за руралните средини. Добро. Значи, например, сега една интересна тема имаме во извозот на градинарски и останати земјоделски производи. Тоа е во сите општини из Македонија, каде постојат услови за обработка на земјиштето за одредени сточарски и земјоделски производи. Со предходни договори и побарување од одредени странски градови, локалната власт ќе посредува и ќе ги гарантира истите, што значи договарање, гаранција за плаќање, организирање на превоз и друго, додека не се створат услови за земјоделците сами да го работат истото. Браво. Ова е добра идеја. Да. Ова е добра идеја. Ова може да биде многу корисна. Но, малку, чекай сега да ги спојам овие работи. Руралните средини, кои се претежно сточарски или земјоделски, каде што се занимаваат со конкретна дејност, отварање градинки, отварање на градинки, тамо и нема градинки, де факто. Ако нема, не се, нема. Значи, во Македонија сметате дека проблем што руралните средини, односно селата, ни се испразнија. Македонија е држава која што треба посебно да обрне внимание на селскиот туризам, на обстанување на селата. Значи, добро, тука треба смитате дека би имало интерес тие луѓе кои се занимаваат со сточарство, со земјоделие, некој да им ги причува децата, да имаат каде да ги остават? Сметате дека... Да, тоа е проблем. Значи, ние разговаравме со многу луѓе од сите категории на граѓани и... Согласно тоа, срочивме програма во која што секој граѓанин може да се пронајде. Значи, народов го побара ова, ова да. Не измислувате топла вода. Значи, за да ги ставиме сите овие работи на
на хартија како една програма, ние моравме да поминеме еден период во комуникација со сите категории на граѓани, за да видиме кој каков проблем има и да смислиме решение заедно со интелектуалниот тим на Социјалдемократската унија и се до тоа добро срочено изгледа во оваа изборна програма. Значи, ги запазивме сите социјалдемократски вредности во оваа програма и обезбедивме една обшта програма која што тоа е оваа програма која што важи на ниво на сите општини каде што настапуваме и за секоја општина имаме посебно проекти. Значи по 15-20 проекти за секоја општина посебно согласно условите во кои што се наоѓа актуелната општина. Бидејќи Социјалдемократската унија е партија која што досега немала можност финансиски многу да биде застапена. Добро. И сега функционира во полнек во поглед на достапноста до граѓаните. Значи имаме секдека штабови отворено, секаде нема и мислам дека најголемото изнадување на овие избори ќе биде Социјалдемократската унија. Па според оваа програма и јас сум пријатно изненаден. Искрено, иако имав добро мислење за вас според вашата висока политичка култура, мислев дека ќе имам здодевно дека некоја проформа ќе имам, некоја програма која е колку да се рече или колку да покрие па да се појавите на избори, што би било, нели, и во прилог на говорите дека сте, нели, марионети, дека излегувате и така натаму и така натаму, колку да бидете проформа нечија. Но ние имаме сериозни работи овде. Но морам да кажам дека еве гледам на моменти и кога зошто искрено верувам дека сериозно сте работеле, затоа што гледам прво во проектите за општина Центар, бидејќи јас сум од општина Центар и прилично добро ги познавам проблемите кои се таму, гледам и не се залетувате со некои мегаломански популистички изјави. Не, све е реално. Значи, туку, ова е реално, ова е реалност, да. И така натаму. Може би ја би додал пар работи, би ми било драго во тие програми, и тоа е недостатокот од велосипедски патеки во општина Центар. Програмата не е конечна, значи има граѓани со кои што не сме успеале да воспоставиме контакт. Ја... Сега допрва имаме, така сега ќе ги видите на пролет. Еве и кога ќе дојдам, ја сигурно кога ќе дојдам во вашиот штаб да ве посетам, да видам што шалови имате, се шегувам. Ќе дојдам со велосипед, бидејќи со автомобил ми е просто невозможно. Тоа е европски, така и треба да биде. Така и треба. Имаше некои муабети дека рекорд ќе стане пешачка зона. Да, ако се направи оној подземен, тоа е одлично ќе биде. Тоа е супер решение. Значи таа улица од Илинден до која ако стане пешачка зона, тоа ќе биде одлично, крстот, да. со улица Македонија, тоа ќе биде идеална работа. Предпоставам дека и вие ќе го поддржите, да, тој проект. Ќе го поддржиме со две раце проектот, затоа што е добар проект и корисен. Многу битен детал сакам да нагласам. Ние како Социјалдемократска унија во моментов ќе ги поддржиме и ќе учествуваме во реализација на сите проекти за кои што сметаме дека се корисни за граѓаните и државата, без разлика од која политичка партија доаѓаат како идеја. Значи, ќе ги поддржиме и ќе учествуваме во нивна реализација. Се што ќе сметаме дека е погрешно и штетно за граѓаните и државата или не е во согласност со законот и уставот, ние ќе реагираме на тоа, ќе го спречиме, но критички и аргументирано ќе дебатираме зашто сме го спречили и зашто сме биле против. Значи, тоа ќе биде нашиот основен систем на функционирање. Ќе мора да направиме уште една пауза. Време е за вториот блок реклами. Веднаш потоа се враќаме назад во програма «Почитувани гледачи». Повторно во живо, студиото на Јади Бурек на Сител 3. Михаил Младеновски од Социјалдемократската унија, понатаму за нивната програма, кандидат за градоначелник на... За носител на советничка листа од Центар. Не си кандидат за градоначелник? Носител на советничка листа. Да. Добро, се извинувам. Повели уште малку за програмата? Во делот на спроведување на законите, ќе посветиме континуирано и доследно спроведување на постоечките и одобрување на актите кои се во надлежност на општината. Во следни области, накратко ќе ги кажам, тоа е во областта на јавните набавки, државната помош, јавните предпријатија, односно комуналните услуги, заштита на потрошувачите, заштита на животната средина. Исто и тоа не е еден од главните приоритети, заштита на животната средина, рамка во врска со локалните финансии, правото на странски државни да купуваат земјиште, движење на работна сила и право на граѓаните да гласаат на локални избори.
Значи, ние се држиме строго до сите демократски вредности елементи. Конкретните планови мерки, кои што ги предлагаме чеко на делување за следниве, значи, ние предлагаме за локалните власти да формираат служби кои во периодот до добивање на природните надлежности на општината ќе им овозможува на своите граѓани да избегнат нашата комплицирана бюрократска процедура. Посебно во областа на имотноправните области, пример вадење на имотен лист, наследни решенија и нивно спроведување, комплетно архивирање и попис на имот и на недвижностите на територијата на општината. Пипаш една многу опасна тема. Тие се опасни теми кои што во разговор скоро сите луѓе ги кажа и ги посочија. Затоа и сакам идеја да, како би можеле да им помогнат? Да, со формирање на служби. Затоа, значи, да формираат служби сите општини кои што сериозно ќе се занимаваат со овој проблем. Тоа да бидат служби кои што ќе бидат составени од експерти по оваа област и да понудат неколку решенија и да најдеме кое е наједноставното решение за да се помогне во овој дел. Значи, тоа мора да се направи, бидејќи е сериозен проблем на сите општини. И мора да се реши што побрзо, тоа подобро. Потоа имаме помош на граѓаните за денационализација на имотот одземен за времето на СФРЈ. Правото на гарантирање на приватна собственост. Уште тие проблеми не се завршени во. Не се завршени и треба што поскоро се завршат. Ние сме земја која што сериозно. Добро, има доста заглавени кои се во судовите, колку ќе можете да имате ингеренции? Има. Има кои што се заглавени доста време, има некои што не имаат документи од тоа време. Така да мора да се изнајде како да се реши тоа. Тоа може да се направи само со формирање на служби, односно комисии кои што ќе се занимаваат само со таа проблематика. Потоа имаме издавање на дозволи за работа на стопански субјекти и покренување на постапки за укинување на разни ограничувања во работата со цел одеснување на работата, преиспитување на состојбите во одредени стопански субјекти кои се уништени со разни малверзации доколку не постои можност за нивно рестартирање. Сакате да кажете за фабрики, фирми, компании успешни кои уопштено на центар биле уништени за така. Кои што се уништени во општина центар и општо сакам да кажам дека Социјал-демократскиот сојуз, односно СДСМ, треба некоја наредна политичка гарнитура која што ќе дојде во СДСМ да биде таа гарнитура која што првпат во Македонија ќе ги отвори сите пандорини кути за криминалната приватизација. Значи, ако некојаш имам прилика и да се изборам повторно да бидам во СДСМ со еден друг тим, јас ќе бидам прв кој што ќе ги отвори сите пандорини кути и ќе ги испитам сите архиви на Бихачка за криминалната приватизација, пропагена штеденица Тати, сите тие афери поради кои што СДСМ не може да застане на здрави нозе. Значи, тоа ќе биде првата работа што ќе направиме и се надевам дека ќе биде тоа многу скоро. За многу помалце беше физички напад, за ова можеш да добиеш и куршум во чело. Не очекувам. Не се плашиме. Храбро сме излегле на патот и храбро ќе одиме до крај. Демократска држава е Македонија, демократијата владе, така да ние се знаеме, ние со наши мерки, тие со какви сакаат. Ние со проекти, они со дрва и камења. Народот ќе види кој на каков начин се соочува со проблемите и кој на каков начин ги решава проблемите. Очекуваш ли валкана кампања од вашите против кандидати? Додуше не може да имаат валкана програма со нас, бидејќи конкретно за, да речеме, во општина Центар, не гледам со одветна опасност и пречка, нити па се чувствувам дискредитиран во однос на моите опоненти. Напротив, сметам дека со едно нивно отварање уста, а моје молчање, самите себе се дискредитираат. Така да, тоа исто така го оставам на нивна варијанта. Збориш како да имаш 45 години работно искуство. Добро? Посредување за отворање на слични стопански субјекти со цел да се ангажира квалификуваната структура на работници од таа стопанска гранка. Односно, сите овие мерки, конкретни кои што ги предлагаме, ќе имаат посебни тимови кои што ги реализираат. Меѓутоа, ќе бидат во рамките на надлежностите на општините. Со формирање на тие комисии, многу полесен начин ќе се дојде до решение на проблемот. За не биде све на товарот на општинската администрација, посебни служби ќе се занимаваат со овие проблематики. Потоа,
спроведување на обука со цел вработените во општината да се запознаат со функционирањето на општината, на општините во Европската Унија, запознавање на вработените со странските јазици со информатика. Сериозен проблем има македонската администрација со овие две гранки, затоа сметам дека општините треба да придонесат во едукација на своите вработени, односно на јавната администрација. И посебно инсистираме на одредување на приоритетни цели на развој и дефинирање на стратегија за локален економски развој. Тоа е исклучително сериозна тема, ако не е најглавен приоритет за функционирање на општината. Значи, ова се вака еден мал дел од сите работи кои што ги имаме. Граѓаните може нашата програма да најдат и на веб-сајтот, значи www.sdu.org.mk. Исто така, може во нашите штабови, промотивни од наш штапен улица Македонија. Еднаш кажав така да ние сме таму, може да дојдат да разговара, да дадат свој идеј, концепт, нешто ако ним се свига да измениме, да дадат некоја друга идеја, ние сме со отворен граѓански концепт. Така да, тоа е нашата главна водечка матица. Кажи ми, ако приметуваш една работа е... Точка урега. Ајде. Точка урега, се извинам. Тоа е слоганот. Така. Добро. Ако приметуваш една работа во општина центар што се случува, тоа е на која нити развила инфраструктура, нити е навикната од стопанственици до народ. А тоа е туризмот. Да, се случи вистински туристички бум. Јапонци, руси, разни европски има, да, но се ваш преска, скоро и секој ден бидејќи сум во движење. Гледам групи, поготово сум изненаден позитивно од јапонци и од кинези. Многу јапонци и кинези има во групации што шетаат. Сликаат, поготово кај спомен куќава на Мајка Тереза на улица Македонија. Так. Тука има страшна гужба. Се сликаат, шетаат, гледаат, запознаваат нова култура. Сакаат да пробаат некои од нашите традиционални јадења. Така да, па и да туризмот е сериозна гранка. На мекиците на стража, да. За да не одат до стража, сега тука им се каши. Да, да. Мајка Тереза. И се чудач. Се чудач, што поразна, специалитет, да. Што храна е ова жит. Како, тоа е размена на култура. Утре ќе се вратат дома, ќе кажат на пријатели, на роднини, како си поминале, што било добро, што не им се свигало, па може ќе привлечат и други, некои ќе сакаат да... Да, се надевам дека и приватниот сектор ќе еволуира, бидејќи странец јаде, странец пие, странец Точно, купува. Имаат корист, и тоа имаме корист. Само треба и како општина и како народ треба поише нели што ја знам треба поише инвентивност, треба поише предприемнички дух малце кај народов за да туризмот за да почне да им ги собира парите на тие луѓе бидејќи да. Турист по дефолт доаѓа да троши пари така за тоа нормално и да прошета значи државата генерално од туризмот има огромни бенефити од различни аспекти гледано од културолошки аспект има еден бенефит од тоа што имаме страшно добра македонска кујна и традиционални јадења кои што ќе ги пробаат странците, па после ќе се пофалат во нивните средини. Тоа е исто така уште еден сегмент. Другиот сегмент е тоа што пред се ќе остат финансии кај нашите стопанственици во Македонија. Значи, тоа се средства кои што директно се влеваат во нашите сметки. А и добар пиар на државата ќе прават. И пред се добар пиар на државата, затоа што тие фотографии што ни ги прават низ градов, ги стават на социјални мрежи, ги покажуваат исто кај пријатели, Facebook, точно. Twitter, значи со тоа автоматски се шири. Тоа е герила маркетинг. Тоа е герила маркетинг, американски маркетинг, кој што е многу позитивен за државата. Што по друга страна, нели како бенефит, ние затврстува позицијата за да си го одбраниме името националните точно. Интереси. Националните интереси исто се бранат на тој начин, затоа што може тука да додат и да се уверат која е Македонија, што има Македонија, какви манастири има Македонија од пред 2-3-5000 години и ќе може да зборат. Затоа што друго е кога се сервира приказ на медиумски, друго е кога некој ќе дојде лично и ќе се увери. Ке имате свој советнички листи, значи во 50 општини. Во 35 општини, во 50 општини кандидати за градоначалници. Кандидати за градоначалници. Да. Во Струга ќе го поддржиме кандидатот кој што го поддржа и во Морас ДПМН и СДСМ. Кој е кандидат за градоначалник за општина Центар? За општина Центар имаме кандидат или за град Скопје. За град Скопје или за општина Центар? Носителите на листи ни се за град Скопје и општина така. Центар. Во рамките на општина Карпош имаме исто кандидат за градоначалник. Во Струга го подржуваме, во Кичево го подржуваме.
Во Битола имаме кандидат за градоначалник, имаме и независна листа. Денеска имаше конвенција во Струга, не може, во Битола, поради тоа не можев да отидам бидејќи гостувам. Меѓутоа веројатно е завршено и добро поминало. Во Кисела вода исто настапуваме, значи во Скопски секаде. Во Кисела вода Чедомир Саздовски е носител на листата. Он беше, како што нагласив и на почетокот, и актуелен советник во моментов од СДСМ. Заедно со уште четворица други советници од СДСМ настапува преку листата на Социјалдемократската унија. Јас мислам дека ги исцрпев сите прашања и она што требаше да го слушнам од тебе во овие час и половина, па и повеќе. Ти благодарам на гостувањето. Уште еднаш честитки на храброста за твоите политички потези, бидејќи ретко кој вака би се осмелил, би се охрабрил. Знам дека имаш и тешки моменти, но обстана на тоа. Искрено да ти кажам, си изненадив кога видев, мислев дека после она што беше, дека и ќе се повлечеш и така натаму. Драго ми е што собра сили да застанеш повторно на нозе и да продолжиш понатаму. Многу мина би се откажале на твое место. Па за тоа треба некој да послужи како пример. Ние не се зафативме од почетокот и ќе тераме до крај. Значи нема да се откажеме. Бранко кажа ќе тераме до крај, не тераше до крај. Ние кажавме ќе тераме до крај, ќе тераме ама на друг начин. Завршната цел ќе ја достигнеме со креативност и со енергија, не со насилство. Значи тоа не е наш систем, односно начин на функционирање и не сакам ни да разговарам на тие теми, тој што се служи со насилство. Има веројатно намален мозочен капацитет, па сака своите фрустрации да ги истакне преку физички сили и така натаму. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечер. Ви посакувам пријатна и лека ноќ.